Сега може да започнеме, така? Здраво, Йордане! Здраво! Здраво! Може да почнем? Може. Може. Добар ден од мене. Јас сум Александра Данаиловска, проектен координатор од Евротинг. Денеска е третиот од серијата онлайн настани на кои што се представени локалните проекти спроведени во источниот и југоисточниот регион, поддржани преку вториот циклус на шемата за мали грантови, од проектот со критичко мислење до граѓани со медиумска умешност, Критинг, спроведуван од Метаморфозис и Евротинг. Основна цел на проектот е да се промовира медиумска писменост како основа за зачувување на правото на граѓаните да имаат различни мислења, преку стимулирање на култура за критичко мислење, плурализам на мислења, како и демократски вредности. И на граѓански и на граѓаните преку јавно неформално образование, односно преку шемата за мали грантови за коалиции помеѓу локални граѓански организации и медиуми, а за цел да им овозможи на локалните граѓански организации да допрат до релевантни и да стигнати страни, како и да им помогнат да се справат со нивните автентични предизвици. Денес во првиот дел, преку кратки презентации, грантистите од источниот и југоисточниот регион ќе ги представат нивните постигнувања во рамките на проектите. Први ќе ни представат Медија Плюс, нивниот проект медиумски писмен граѓанин за чест без стрес, најди ја вистинската вест. Повелете. Здраво, јас сум. Здраво, мислам дека е вред, дали се слушаме прво? Да, да. Так. Јас сум Весна Крстева и еве сега преку на сите најнапред поздрав кои што не следат. И би сакала да еве во наредните минути да го презентирам накратко она што ние го сработивме. Ако може малку помош да го представам, не ми се гледа. Е, така. Во ред. Мислам дека сега е во ред. Значи, проектот кој што заедно го реализира Сдруженијето на граѓани Медија Плюс и Радио Канал 77, медиумски писмен граѓанин за чест без стрес најди ја вистинската вест. Главната цел на проектот беше поголема медиумска писменост и поголемо учество на граѓаните во обществените текови, медиумско описменување на јавност и потикнување на критичко размислување, отаму и подобро разбирање на медиумската содржина и функција. Краткорочни цели, едукативни пораки, медиумско писменување на јавноста, изголемување на свеста за расудување дека шокантните и скандалодните вести не се вести, него заслужуваат медиумското внимание. За реализирање на првата проектна цел, најнапред ја запознавме јавноста за нашите активности преку сообщение објавено на страницата на Сдруженијето Медија Плюс и на ММС. Изработен беше текст анализа врз основа на анкета на граѓани, прице на млади лица од Штип, Кочан и Берово, а во прилог на изработката на текстот на анализата беа вклучени професори од средно и високо образование, кои што на стручен начин ја презентира состојбата со медиумската писменост и причините за состојбите такви какви што се. За реализирање на втората проектна цел изработивме три аудио и три видеоспотови. Во изработката на аудиоспотовите се водевме од моките на радиото, кое што може да се следи во секое време и на секое место, а важен беше и начинот да се на кој би можеле да привлечеме внимание. Во прилог на пораките кои се пренесуваат секој од трите аудиоспотови, почнува со соодветен диалог, а со пример кој во продолжение се објаснува со пораките кои се упатуваат кон слушателската публика. Изработивме и три видеоспотови.
медиумска рапсудија, бидете одговорна публика и спинување. Со оглед на тоа што во анкетата, врз основа на која правевме анализата, беа фатени млади луѓе, кои се изјаснија дека главно се информираат преко интернет и најчесто слушаат музика, одлучивме еден од нашите видеоспотови да биде музичка номера, рап песна, која со соодветен наменски текст ќе успее и мислам дека успеавме да допре до помладата популација. Медиумска рапсодија се имитуваше на програмата на Канал 77 еден месец, барем според оно како што беше нели предвидено во проектот, што не значи дека и понатаму не се презентираше, а истата беше преземена и од други радиостаници. Во изработката на останатите два видеоспота користени се новинари, изјави од новинари, лица стручни на тема медиумска писменост. И имаме тука и песната медиумска рапсодија, доколку има интерес може и да ја проследиме. Третата проектна цел, одржавме завршен настан, програма во живо со гости, кои зедоа учество во креирањето на аудио и видео спотовите. Емисијата одеше еден час на Канал 77, а имаше и стрим на Facebook страниците на Канал 77, а беше изработен и завршен текст за настанот, кој што беше презентиран или објавен на Медиа Плюс и ММС. Беше упатен и повик на Facebook страната на Канал 77 за доделување на промотивен материјал. Мајци со порека за медиумска писменост. Беа доделени 15 мајци на слушатели кои што за таа цел мора да испратат порека со нивно размислување за медиумска писменост или како тие размислуваат на таа тема. Во продолжение имаме и неколку фотографии од нашите активности, додека ги изработувавме аудио и видео спотовите, пораката до слушателите, еве доколку имат да кажат нешто на темата медиумска писменост. И еве при крај во врска со мирливоста на резултатите, со оглед на тоа што станува збор за имитување на продукти на медиум, резултатите и не се конкретно мерливи, па користевме некои други параметри. Пораките беа достапни до слушателите на Канал 77 според наши истражувања или други истражувања и пост. Имаме 210.000 слушатели, потоа читатели на веб страните на ММС и Медиа Плюс, корисниците на профилите на социјалните мрежи на овие медиуми кои ги следат над 60.000 корисници. Само ако може, не можам да го читам овој дел дека сме вклучени со камера на помош. Е, така, малку погоре. Е, така. Трите видео спотови се пласирани на YouTube на каналот на Канал 77, каде имаат вкупно 517 прегледи. Тие се објавени на веб страницата Македонски медиа сервис или ММС, каде се прегледани вкупно 466 пати на оваа иста веб страница. Беше објавена и вест во која се вметнати трите аудио спотови, а таквата вест е прегледана вкупно 106 пати. Видеата се достапни и сега на веб страницата на Медиа Плюс, а таму за нив има вкупно 254 прегледи. Веста за аудиоспотовите исто така објавена на сајтот на Греганското здружение, а таму е прегледана 31 пат. Трите аудиоспотови се емитувани на програмата на Канал 77, вкупно 196 пати во периодот од еден месец. Секој аудиоспот е емитуван по 32 пати во различни временски периоди во текот на програмата на Канал 77. Медиумска рапсудија во етерот на Канал 77 е иметувана вкупно 25 пати, а на YouTube видеото за оваа песна има вкупно 508 прегледи.
И еве на самиот крај со самото работење на проектот, следењето на сите активности поврзани со медиумската писменост, еметувањето на нашите продукти, следењето на настани и објавување на содржини поврзани со медиумската писменост, се зголемија и содржините на оваа тема. Интеракцијата со крајните консументи на продуктите на проектот беа со кликање и коментари, со објавата на секој од продуктите поврзани со медиумската писменост се потекнува и самите слушатели и читатели да размислуваат нова тема, да ги прифаќаат пораките и да даваат свои коментари за истите. Со фактот дека секој човек е и медиум кој самиот создава информација, истата испраќа, медиумската писменост е од огромно значење за јавниот дискурс во едно општество. Инаку, продуктите се достапни и може да се користат при предавањата во образованието, при обработување на теми од медиумската писменост. Тоа би било се. Доколку има интерес, може... А не ве слушам, не слушам. Ми се допаѓа од јавниот слайд. Морам да забележам. А тоа беше предлог на колегата. Еве, малку да разбиеме. Ке презентираме еден од нашите продукти. Лошо е аудиото, Весна. Се гледа спотот, ама не се слуша музиката. Ева. Ова беше кратко дел од презентацијата која што вие подготвивме. Доколку има прашање или ќе продолжим? А што се? Оди ли уште песна? И па тоа, што биде се? Дали е во ред? Се слушаме? Да, Весна, јас те слушам. Добро. Ние за... Ваня би сакала да се вклучи? Нека повели. Не знам, дали ја слушате? Не. Нешто не е варите, изгледа, не знам. Зашто добив информација дека сака да се вклучи со неизен коментар, меѓутоа, доколку може во текот на настанот, ќе ја вклучиме. Колешката ми пренесува дека не може да се вклучи во Zoom. На Zoom ни треба дозвола. Има сега дозвола, така? Ама отворено е, ако ги има податоците, може да има се. Да, сега е во ред. Најверојатно. Нека се вклуче, Ваня, ако може. Може би има проблеми со... Добро, ако може во текот на натамошниот тек на емисијата, се извинувам, на настанот, ќе се вклучи, може да продолжите. Има некој проблем со аудиото. Не проблем, може да продолжиме понатаму. Во ред. А може и да напише, ние сепак ќе ја одговориме, ќе прочитаме тоа што е напишано на чат. Така, добро, следи најверојатно.
Добре. Нещо допълнително да продискутираме, дали имате някои прашања? Тук мина малко време, еве, нели, от речи си, веќе 2 години ќе направиме како да се реализира проектот, мислам, комплетно. Добро е од сите ова што останаа продуктите и што можат во секое време да се користат во образование или да се митуваат на програма. Тоа ми беше спорот, мислам, нема временско ограничување. Маријана Стојменовска бара да се вклучи врзано, да коментира врзано на тема на образованието. Александра, доколку нема никој? Маријана? Па да, вклучена е Маријана, повели. Да, вака да ве поздравам. Јас се јавувам од Делчево, Делчево основно училиште Ванчо Брке, каде што со задоволство би сакала и овде со вас да ги споделам нашите впечатоци од реализацијата на проектот Интернет Суперхерои, во кои самите ученици преку нашиот дел на медиумска писменост, каде што имаме нели медиумска култура, нашите ученици од целната група 8 и 9 одделение беа целосно вклучени и активни во однос на откривањето на сите медиумски и социјални мрежи, каде што препознаваа и самите лажни вести. Една од најубавите работи од оваа активност, каде што секако морам да напоменам во прекрасна соработка и со телевизија Старс, каде што имавме многу гостопримлива средба и разговор, каде што децата, учениците се едуцираа на кој начин може да влезат во светот на возрастните, да станат едни идни новинари, на кои би сакала овој простор да го искористам само како порака. Да им порачате на останатите, дека новинарите треба да соработуваат со училиштата, треба да имаат представници од секој еден дел каде што активно ќе бидат вклучени токму сега кога им е најпотребно на нашите ученици да ве информираат со наставните кои што се случуваат преку нашите интернет комуникации, преку нашите платформи и како тие можат да докажуваат какви се активности може да реализираат. Јас уште еднаш им се заблагодарувам посебно на Родне деловско Делчево, која имаше прекрасна соработка со нашите ученици. Тука е и Стојменовска Маја, кои што заедно смогна сили, соработува и на 5-6 предавања во училиштето, 5-6 теренски посети кои ги вршевме, имавме прекрасни впечатоци. Ви благодарам. Дали ме слушате? Да. Ја завршив. Дали бе слушна, да се извинувам, само да прашам? Да, да. Тоа е моето видување и јас до тука ќе завршам и уште еднаш голема благодарност. Фала. Благодарам, Маријана. Дали имате дополнителни прашања? Нема? Нема, во ред. Благодарам многу. Благодарам и до Медија Плюс за одличната презентација. Следна организација која што ќе го презентира својот проект Интернет Суперхерои е Регионалниот Центар за застапување. Повелете. Здраво на сите, ти благодарам, Александра. Јас сум Родне Делска од Регионалниот Центар за застапување од Делчево. Ке направам шер скрин, само потврдете ми дали ја гледате презентацијата, за да можам да почнам. Ја гледаме. Добро, супер. Значи, проектот кој што го спроведуваше РЦЗ беше насловен Интернет Суперхерои. И слободно можам да кажам дека и ете 6 месеци по неговото завршување
остана на некој начин символ на младинска херојска борба против лажните вести и промовирањето на медиумската писменост како во Делчево, така и во целиот источен регион. Зошто го велам ова? Затоа што ние во текот на спроведувањето на проектот и по неговото завршување бевме во контакт со соработниците, партнерите и целните групи со кои што имаме извонредна соработка низ годините, тоа сега го потврди и наставничката Маријана, нели? И нивните коментари секогаш биле: ајде да продолжиме со ова, ајде да направиме нешто повеќе, бидејќи ни треба и ни е корисно. Ова се разбира е резултат кој што го добиваме во неформални разговори, ама вклучувањето во активностите не ги носи бројките на сите опфатени целни групи, крајни корисници и позитивните резултати од проектот. Јас накратко само ќе споменам кои активности беа спроведени како хайлайт за луѓето кои што се присутни на настанов, а не се запознаени со нашиот проект, бидејќи многу повеќе сакам да се задржам на резултатите и на она што реално ни го донесе проектот и ни го прави проектот одржлив. Ние имавме генерално две активности. Едната беше одбележување на неделата на медиумска писменост во Делчево, а другата беше изработка на 5 едукативни видеа заедно со медиумот партнер регионалната телевизија Стар. Неделата на медиумска писменост ја одбележавме во склоп на таа што се организира на државно ниво секоја година, нели, во месец ноември. И тогаш 5 дена поред имавме различни активности. Првите 3 дена организиравме едукативни работилници за лажни вести за основци за средношколци од Делчево. Четвртиот ден организиравме гледање на едукативни филмчиња за медиумска писменост, а петтиот ден имавме инфоден на кој делевме едукативни флаери на истата тема кои што ги подготвивме во рамки на проектот. Ова беше прв пат да се одбележува неделата на медиумска писменост во Делчево со тоа што веднаш имаше коментари да секоја година организираме некои активности. И сега поради пандемијата не знам како ќе биде оваа година, меѓутоа ако сметаме дека имам некаква си можност и можеме нешто да направиме, ќе направиме со задоволство. Знам дека имаме неколку опции во однос на ова. Тука е важно што во овој дел го поттикнавме многу интересот кај целните групи, а тоа беа пред се учениците, кои се вклучуваа во дискусии, работа во групи и само иницијативно споделија што учат и што досега знаат на темата и што сакаат дополнително да научат. Во однос на едукативните видеа, подготовката на едукативните видеа, ние направивме, како што кажав, 5 видеа. Првото видео произлезе од неделата на медиумска писменост со секвенци изјави од учесници кои што споделуваа впечатоци од учеството во активностите. Второто видео е компилација од совети за справување со лажни вести кои ги даваат новинари, медиумски експерти, пиари и така натаму. Доста интересно видео насловено како медиумско советување, секој се снимаше сам во различни делови од светот во зависност нели каде се ногеше во моментот и ни ги испрати. Третото видео е интервју со просветни работници кои зборуваат за потребата од изучување на медиумската писменост во образовниот процес. Четвртото видео беше многу добра телевизиска дебата на телевизија Стар на тема како интернет просторот да се искористи за да се учи медиумската писменост. Тоа беше дебата која што ја направивме со универзитетски професор од УГД, кој предава на студенти на насоката новинарство и односи со јавност, и со еден магистер по медиуми и комуникации. Како што кажав, емисијата, односно дебатата, вреди навистина да се погледна, затоа што беше содржински доста исполнета и богата со факти. И последната пета емисија произлезе од посетата на 50 ученици од Делчево на телевизија Стар. Одлично посет, одлично искуство за сите. Учениците се запознаа комплетно со работата на телевизијата, од А до Ш, буквално како медиумите, како најголемиот медиум во нашиот регион се справува со лажните вести и така натаму. Сите овие видеа се поставени на YouTube, имаат одлична гледаност, тоа може да се погледне. Емитувани се и на телевизија Стар во ударни термини. Преземени се на нашиот сајт, сајтовите на училиштата, споделено е на социјални мрежи, буквално секаде каде што можеше да се сподели, се разбира со добра статистика на гледаност. Оно што можам да го заклучаме пред се дека медиумската писменост е тема која што е многу треба да се разработува, конкретно е во нашиот регион. Ние како организација работиме во неколку стратешки области и правиме евалуации, пошто е многу лесно да утврдиме колкав бил интересот кај корисниците. Сега конкретно за овој проект, интересот беше многу голем, тоа го измеривме преку нели интересот за учество на работилниците и на станите. Имаме листи на присутни фотографии, имаме видеа, потоа коментарите кои што ги добиваме и уште ги добиваме секојдневно, статистиките на гледаност и споделување на видеата добиени преку интернет статистики на страните и преку Google Analytics.
А, ете, ако треба нели да, да извадам конкретни постигнати резултати кои што се кои што ги имаме од спроведувањето на овој петмесечен проект се следниве, значи постигната е видливост и препознатливост на, на проектот во регионот преку медиумска промоција со медиумот партнер со цел подигање на јавната свест кај граѓаните во борбата против лажните вести. Изработени се 5 емисии кои вклучуваат различни аспекти на темата медиумска писменост и се наменети за различни целни групи и граѓани. Тука се вклучени голем број на експерти од различни области и видеата се со едукативно богата содржина. Подготвени се постери, поделени се 500 едукативни флаери наменети за граѓаните за поголема вклученост во проектните активности, но и понатаму. Одржана е неделната кампања нели со теми наменети за медиумска писменост за прв пат во Делчево со најава да стане традиционален годишен настан. Реализирани се сите предвидени проектни активности, постигнати зацртани цели и резултати по зададениот временски рок, така како што ни беше испланирано уште на почетокот на, на проектот. Истовремено предизвикан е голем интерес кај целните групи, особено кај учениците и наставниците, како и активно вклучување во сите активности, со идеи понатаму да се продолжи со вакви слични иницијативи. Бидејќи тука моментално има луѓе кои што беа со нас тие 5 месеци, вклучени се гледам представници од општината, од училиштата, медиумите, ученици и луѓе од ЗНМ Исток, би сакала еве и јавно да се заблагодарам за целата подршка и соработката и се надевам дека заеднички ќе продолжиме да работиме и понатаму на вакви или некои слични активности. Ви благодарам, доколку имате прашања или коментари, повелете. Јас имам. Родно ме интересира, еве разбравме дека имало добар прием во образовните институции, во школите во Делчево, вклучително и имало вклученост и на општината, ако добро разбрав. Да. Оно што сакам да го знам, а тоа е старосната граница. Која генерација на ученици ја опфативте во изминатиот период? Тоа беа средношколци, од кои класови и дали имаше основци? Да, како крајни корисници беа основци и средношколци. Значи, вклучени се ученици од сите училишта, од двете основни училишта и од едното средно училиште. Генерално ги вклучивме учениците од 8 и од 9 одделение. И, тоа е од основната. Да, а од средно четврта година, затоа што предходно имавме нели разговори со професорите и со наставниците, ни кажаа дека баш во тие одделенија по предметите македонски јазик и мислам дека граѓанско образование обработуваат теми поврзани со медиумска писменост и затоа решивме баш на таа возраст, значи тоа се ученици од 14 години до 18. Фала ти, родне, за информацијата. Значи, она што не случајно прашувам, доколку би продолжиле со некаков фолоап проект нели, на оваа тема, ме интересира кои би биле следните генерации, евентуално што не биле опфатени со предходниот грантов период, за да се видат можностите и за натаму. Дали имавте комуникација со... И не знам дали имате таму ресорна регионална канцеларија на Бирото за развој на образование. Имате во Делчево или сте под Штип? Мислам дека има канцеларија, не сум сигурна, мислам дека има канцеларија, меѓутоа за жал не беа вклучени во овој проект. Мислам во конкретните активности, меѓутоа нели, ние имавме многу активности за подигање на јавната свест, така што верувам дека се она што го правевме тие месеци додека траеше проектот некако стигнало и до нив. Знаеш зошто прашувам? Значи, во Скопје повеќето од граѓанските организации работат на иницијативи за вклучување, поформално вклучување на медиумската писменост, зголемување на оној што е фонд на часови во овој момент, кои што се однесуваат на медиуми. Внатре во формалното образование било како курикуларна или екстракурикуларна активност. И токму тоа е една од причините поради која што те прашувам за вклученоста на регионалната канцеларија на Бирото за развој на образованието од градот. Имам уште едно прашање.
Што се случува со локалните медиуми во Делчево? Имавте порано телевизија таму. Се уште е отворена, бидејќи кај вас соработката беше со телевизија Старот Шти. Да, нема. Значи нема, нема локална телевизија. Регионот го покрива телевизија Стар и телевизија Ирис. Од локални медиуми имаме само локални портали, два или и едно локално радио. Јас сега за овој настан испратив покана до сите, некои се тука, некои не се. Меѓутоа главно се подпираме на регионалните медиуми, најмногу на телевизија Стар, со кој што ние те конкретно како организација соработуваме. Благодарам, јас ке застанам толку на што ми интересираше малку од образовниот аспект, нели по вокација сум професор по мајчин јазик и литература, па по диплома односно, па затоа и сакав да знам што, кои се ситуациите во Делчево. Јас овдека престанувам со прашања за сега. Само да прашам ако има некои наши ученици од училиштето да се вклучат во моментот кога еве продолжувате понатаму, слободно нека се јават ако сакаат, бидејќи гледам дека има вклучено. Благодарам многу, благодарам Родна, одлична презентација. Дали сметате дека треба нешто дополнително да продискутираме, дали нешто повеќе ве интересира, некое дополнително прашање? Добро, во ред, благодарам уште еднаш. Следната организација која што ќе го презентира својот проект, јутјуберска платформа за медиумска реформа, е Sky Plus. Струмица, повелете. Благодарам. Само момент. Дали ја гледате презентацијата? Гледаме, да. Да. Проектот јутјуберска платформа за медиумска реформа се спроведуваше со Сдруженијето Sky Plus и ТВ канал Висот Струмица, инаку проект наменет за младите, односно средношколците од целиот југоисточен регион. Значи, во проектот беа опфатени околу 500 средношколци, кои што беа директно најпрво анкетирани, а потоа и обучени за медиумска писменост. Проектот имаше за цел да ги разбуди на некој начин младите, не само да бидеме тутори кон нив и да ги учиме што е лажна вест или како да ја препознаваат, туку да ги мотивираме самите да ја бараат вистината или невистината во една информација. Токму затоа нашите, откако ги анкетиравме со прашалниците кои што веќе постоеја од Метаморфозис и од Критинг, ја видовме ситуацијата, односно состојбата за нивото на медиумска писменост, па и свесност, би рекла, на младите во југоисточниот регион. И имавме представа што ги најмногу интересира младите, кои се најголемите замки на кои што тие паѓаат кога станува збор за споделување, за влијание на информациите кои што ги среќаваат на интернет. И токму затоа бевме насочени кон тоа самите да учествуваат во копањето по информации на интернет. Одржавме, значи, најпрво имавме промотивен настан на кој што присуствуваа представници на општината, на одделението за образование, професори од трите средни училишта во Струмица и околу 50 на ученици. Тоа беше настанот кој што го правевме, мислам дека беше некаде 14 ноември, нема факета за збор. Од таму се склучија меморандуми за соработка со 5 средни училишта во југоистокот. 3 во Струмица, 1 во Валандово и 1 во Богданци. На сите обуките на кои што ние присуствувавме, ги правеа представници од Сдруженијето, но и од телевизија ВИС, обучени новинари кои што и предходно имаат искуство со медиумска писменост, односно учествувале на обуки на ученици од основните и средните училишта за основните вештини за медиумско описменување на
на младата популација. Беа опфатени околу 480. Навистина не можеме да ги преброиме, јас мислам дека беа повеќе од 500, затоа што бев лично присутна на сите обуки. Меѓутоа, дел од средношколците излегуваа пред да или доаѓаа по поминувањето на листите за присутност, значи ние имаме за околу 500 подпишани ученици дека биле присутни на овие обуки. Имавме тројца активисти од невладините организации, локални институции, две, локален економски развој и образование, биро за образование од општина Струмица, околу 10 медиумски работници кои што беа вклучени во овој проект. Продуциравме 22 видео спотови или видео содржини. Тоа беше всушност нашата краен продукт кој што ние сакавме да го добиеме како последица на анкетите и на обуките кои што ги направивме со средношколците. Имавме соработка со средните училишта и од едно средно училиште професор и неколку ученици учествуваа во создавање на сценарија, одбирање на теми, изработка на видео спотови кои што потоа навистина неверојатно се проширија на социјалните мрежи. Јас морам да спомнам дека имаше момент кој што ние не го предвидивме. Значи ние не бевме насочени кон Инстаграм како мрежа која што ја користат младите или ТикТок, а се случи тоа дека тие најмногу се споделуваа подоцна таму. Значи содржините кои што ние ги пласиравме првично на YouTube како платформа, тие подоцна ги споделуваа на Instagram Story, на TikTok, меѓутоа, за жал, немаме доказ за тоа, затоа што Instagram Story трае само 24 часа, меѓутоа, младите средношколци ова може да го потврдат, бидејќи имаше интересни видеа кои што тие ги одделија и ги споделуваа. Се објавија на една радиостаница сите видеоспотови. Значи, ние со нашиот медиумски соработник е ТВ канал ВИС, меѓутоа, локалното радио во Струмица, Радио Марија, појави интерес да ги сподели сите видеоспотови заради тоа што тие имаат програма која што се однесува на едукација и сметаа дека нашите видеа се компактибилни за нивната целна група, односно за младите слушатели кои што ги имаат. Така што морам да не знам точен број, бидејќи тие самите рекоа дека ги ставаат во како поп-апови, како аудио моменти ги вметнуваат во нивните програми. Не знам точно колку пати се објавени, меѓутоа во период од неколку месеци, како што ние продуциравме видеа, тие ги споделуваа. Имаме 84 објави, меѓутоа станува збор само во програмата на ТВ канал ВИС во Етер. Значи, за нив имаме доказ дека толку пати биле објавени во вестите. Заради тоа што ние во локалните вести одвоивме простор за видеата кои што беа продуцирани. Имаме 4 изданија на вестите, значи секое видео било објавено 4 пати во вестите на ТВ канал ВИС, вкупно 84 објави во дневните вести. Имаме објави од 15 објави на медиумите, на онлайн медиумите во југоисточниот регион и околу 2500 прегледи, меѓутоа само на видеата на YouTube. Многу е тешко да се направи преглед на она што го имаме како... Всушност, ова се прегледите на онлайн содржините, значи вестите од тоа дека сме имале обуки во одреден град, во одредено училиште, дека сме имале јавен настап, 2500 пати се прегледани, меѓутоа само на оние сајтови кои што имаат видлива читаност. Имаше објави на сајтовите каде што не можевме да видиме колку пати е отворена одредена вест. Имаме 4 гостувања во медиуми, меѓу кои една радиоемисија која што беше иницирана од радиото како резултат на добриот одзив на видеоспотовите, односно аудиоспотовите кои што кај нив се презентираа,
Мислам дека околу еден час колегата Ване Трајков гостуваше во Радио Марија и зборуваше за идејата на овој проект, за целите, меѓутоа и за резултатите, бидејќи некаде околу средината на проектот беше гостувањето и имаше навистина силен интерес. Исто така и од Обштина Гевгелија, каде што видејата се презентира, меѓутоа ние немавме соработка со нивно средно училиште, меѓутоа локалната телевизија појави интерес дел од видејата да ги презентираме, а исто така и средното училиште. И тоа ми е многу интересно дека всушност овој проект далеку посилно одекнува, односно производите видејата по завршувањето, кога веќе ги имаме прикачено на социјалните медиуми, кога се достапни на публиката, тие всушност добиваме нови ангажирања, односно нови училишта кои што и не биле вклучени во проектот, а сакаат понатаму да соработуваме, односно да се направат обуки за медиумска писменост кај нив и да се презентираат видеата. На страницата на SkyPlus се објавени 60 проектни активности за време на траењето на самиот проект. Имаме околу 70.000 забележани прегледи на видеосодржините на нашата на ТВ канал Вис на Facebook страницата и на Facebook страницата на SkyPlus. Тоа е и мерливо, значи секое видео може да се види колкав дострел успел да постигне. 5 образовни институции, се смета само од средните училишта кои што беа вклучени. Општина Струмица која што беше исто така вклучена. 6 представници од медиумите, меѓутоа сметаме новинарите од останати медиуми кои што биле присутни. И 5 мрежи, односно мрежи на соработка со средните училишта. Би сакала да истакнам дека видеата кои што ние ги продуциравме веќе се доставени до средните училишта со кои што работевме, бидејќи тие на своите часови по македонски јазик, граѓанско образование, па дури и на часовите на оддалинските часови пројавија интерес да ги споделуваат овие содржини со учениците за да се подигне свесноста за медиумска писменост, бидејќи токму во времето на спроведување на овој проект, имаше неколку немили настани со лажни вести поврзани со средношколци во овој регион. Како, например, лажна вест за каснати деца, па се создаде сериозен проблем во училиштата, родители не сакаат да ги пуштат децата на училиште и така натаму, и се создаде навистина потреба да се направи нешто инстантно, да се реагира за да најдат на децата начин да се заштитуваат од лажните информации кои што може да создадат паника. Отприлика тоа е она што го имаме за како резултати од овој проект. Исто така морам да спомнам дека едно средно училиште Никола Карев од Струмица пројави интерес да се обучуваат и наставниците, односно професорите за медиумска писменост. Ова е нивен предлог и мислам дека е многу интересно заради тоа што не само децата, туку и наставниците мора да имат основни вештини како да ги менаџираат лажните вести на интернет. Тоа е од мене. Ако има дополнителни прашања, повелете. Благодарам, Сузана. Одлична презентација. Некој дополнителни... Некој прашања, дискусија, која да отвориме? Исто така, доколку сакате да споделите линкови до вашите продукти, како, например, видеа, изданија, написи и така натаму, слободно пратете ги во чатот, а ние ќе ги споделиме во коментар на Facebook, за да има поголема видеа. Ја споделам плейлистата од YouTube, бидејќи таму ја имаме, всушност, архивата на сите видеа, 22 видеа, кои што се направени, така што ќе можат да ги користат, тие се наменети, се разбира за понатамошна
за понатамошно споделување. Да, истото јас... важи и за регионален центар за застапување, како и за Медија Плус, што и да ви треба, ставете во коментар тука во чатот, ние ќе го пренесеме на Фейсбук. Повели Виолета. Јас би предложила не само тука, плейлистата треба да биде и на Фейсбук страницата на Критинг. Добро. Значи, Сузе, би те замолила да ни го пратиш линкот од плейлистата на, на YouTube, не само за да биде на самиот, на самата Facebook страница на Критинг, туку треба да се најде и на вебсајтот на Критинг во делот едукативни материјали и видеа. Така, веднаш ќе го сторам тоа, па ќе може да се споделува. А инако бројките се навистина импозантни? Јас навистина жалам што не можам да ги да, навистина да ги добројам заради тоа што просто сме запрепастени. Кога немавме искуство со работа медиумска писменост со средношколци, само со основци досега и сметавме дека во периодот на пубертет, на тинејџерство дека можеби ќе наидеме на отпор, меѓутоа не само што децата учествуваат, туку одзивот кој што го има, ги споделуваат со одржените, мислам дека и најдоа нови канали, што ние не ги предвидовме, како Инстаграм, како ТикТок. Само да ги пуштам. Јас мислам дека големиот одзив се должи и на тоа што на видеата имат познати лица. Нивни врсници. Апсолутно. Апсолутно. И сигурно е тоа една од причините заради тоа што во видеата се куси, не се долги, се интересни, обработуваат лажни вести и теми за лажни вести кои што младите ги среќаваат и се направени на еден непосреден начин. Не се туторски, туку се пријателски пристапот. Мислам дека. А тоа беше сепак идеја и на младите. Тие самите одбра како сакаат да учат и да ги разпознаваат замките на интернет. Благодарам, Сузана. Последна шанса, некој нешто дополнително да праша? Мала шала, секако. Добро. Значи, следна организација е Мултус и тие ќе ти го представат нивниот проект Сите вистини на Веста. Повелете, Лиле. Здраво на сите. Јас сум Лилјана од Центар за едукација, култура и активизам Мултус од Гевгелија. Се надевам дека нема да ми падне интернетот во следниве неколку минути, затоа што на неколку пати ми сецкавте сите и дека ќе успеам да завршам со време. Само момент, share screen. Вака. Не се гледа ништо. Е, сум шернала скрин. Да исклучите ваше. Да го исклучам видеото моје? Не, Сузана да ја исклучи нивната презентација. Да, се уште ја гледаме ние таа. Само секунда. Борете? Ете, сега се гледа. Добре. Не е проблем. Сега јас не можам да видам што... Ја гледате презентацијата, така? Да, проект Сите вистини на Веста. Так, добро. F5. Мислам дека треба да функционира. Окей. Значи вака. Проектот Сите вистини на Веста е всушност првиот проект на Центар за едукација, култура и активизам, Мултус, затоа што е таза организација која што реши да работи во своите respective fields, кои што ги споменува во самиот наслов на локација, едукација, култура и активизам за одредени промени.
Проектот Сите вистини на веста го нарековме така затоа што вистината треба да има само едно лице, не повеќе, меѓутоа вестите во светот, а се повеќе и кај нас, за жал имаат многу вистини. И со некако со оваа фотографија, тоест графика, сакавме да ја представиме дека секоја перспектива си има своја вистина од веста. Па тоа го обработувавме во наредните 4 видеа и еден краток филм кој што го спроведовме, за да ќе разговараме за нив подоцна. Проектот е дел од вториот циклус на Критинг, е еден од 11 грантисти и општата цел беше да се развие барем неформалната цел, барем мала љубопитност кај нашите сограѓани за вистинитоста и аспектите на вестите кои што ги примаат секојдневно. Започнавме со реализирање на настанот со денови на медиумската писменост уште во ноември. Имавме изненадувачки прекрасен одзив на настанот, посетители од невладени организации, медиуми, средношколци, цел клас кој што ги донесе професорката по македонски јазик од трета година во средното општинско училиште, од кој што подоцна произлегува наши соработници кои што останаа до самиот крај и се вклучија во филмот кој што го снимавме како последна активност. Општата цел беше да се поттикне населението, како што веќе кажав, да разгледува повеќе аспекти од едната ситуација, извинете малце ми ја засекнат гласот, и да резонира за можната манипулација или пристрасност при сите вести кои што секојдневно ги бомбардираат, а краткорочните цели се сведоа на вклучување на локалното население во проекти. Ова во областта на медиумите може би стои во заграда. На наше големо задоволство вклучивме доста од локалното население, од локални професионалци и аматери, од различни генерации, како од медиуми, така и од средношколци, млади професионалци од областта на уметностите. А втората цел беше да се влие врз перцепцијата на локалното население во поглед на веродостојноста, квалитетот на информациите преку употреба на различни видови медиуми и повеќе методен пристап. Ова всушност е главно поврзано со генералната цел. Партнери активности, имавме три медиумски партнери. Порталот Дрнка МК, кој што го покрива целиот југоисточен регион и беше доста кооперативен во целиот наш проект. Телевизија Нова, која што ги вртеше сите видеа, кои што ги произведовме, 4 хумористични видеа и едниот краток средношколски филм по договорената медиумска шема. И Радио Тајме филм, кој што секогаш беше овде за дополнителни гостувања покрај емитувањето на сите адаптирани и сечоци од видеата, затоа што за таму имаше потреба од адаптација на видеата траја по 4 до 5 минути, моравме да ги кратиме на минута и пол, за да може да се емитуваат во радио спотови. И имавме неколку гостувања на секакви теми во живо, кои што се доставени во извештаите до МУНТОС. Институции со кои што имавме беспрекорна соработка беа Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски, едно единствено средно училиште, кое што на наше огромно задоволство немаше абсолютно никаков проблем, а и проявува собствена иницијатива за вклучување во одредени сегменти, како, например, гостувањето на деновите на медиумска писменост, а оттаму произлегува и нашите драги соработници за филмот, кој што на крајот го изработија и краткиот аматерски средношколски филм, кој излезе на пресладко парче, ќе ви споделам линк на крајот. Периодот на спроведување беше од ноември 2019 до јуни 2020, требаше да завршиме во април, меѓутоа поради ситуацијата која што настана, не бевме во можност да спроведеме одредени активности и побаравме продолжување од 2 месеци. Реализираните активности ни се сведоа на 4 видео содржини, кои што ги нарековме хумористични видеоклипови, односно сатирични К15 скетчови. Ги работевме со познат локален комичар, неговото име е Дејан Мозарков, а екипата со која што соработува е позната под името Диверзија. Мислам дека во целиот југоисточен регион сите кои што се присутни овде сигурно се негови следбеници и негова активна публика.
Со него изработевме 4 видеа, од кои што првото видео се... Ние се фокусиравме на помала содржина, меѓутоа поголема гледаност и можност за ширење на содржините и ги фокусиравме на онлайн, онлайн, односно на социјалните медиуми. А нашите медиумски партнери ни беа партнери исклучиво во пренесување на веќе изготвените содржини од партнерството со Диверзија и со Диан. Првото видео се викаше Шокантна вест, намерно неписмено, затоа што голем дел од нашите квази медиуми се однесуваат вака. Темата беше кликбейт, односно сите теми кои што се споделуваат и наслови кои што се изработуваат и се во формата на кликбейт, се шокантни, скандалозни, а генерално немаат никаква врска со текстот внатре и немаат никаков шок, ниту скандал во нив. Второто видео го изработевме во многу актуелен период во јануари, кога воздухот во целата република е исклучиво загаден. А нашите владени институции се обидуваат преку нивните медиуми да спроведуваат спинови, па така изведовме еден игра со зборови наслов, спин-понг, како медиумските представници и владините представници играат пинг-понг со вестите, поврзани со воздухот и, и целата таа тема, дали се спроведуваат мерки или не, и видеото имаше прилично огромен рич и на споделување. На крајот ќе зборувам за тие бројки. Третото видео кое што го реализиравме во месец февруари се викаше Врат против лажните вести и тука користевме тема за врачови и суеверие, не навлегуваме во тоа кој во што верува, меѓутоа го искористивме и искористивме темата која што забележавме при истражувањето за која тема да ја изработуваме. Забележавме дека има ултра многу наслови кои што ги привлекуваат луѓето преку суеверие да ги кликаат и ги убедуваат во некакви работи кои што скоро и да немаат никаква врска со реалноста. Во видеото е прикажана комична и сатирична ситуација и метафора на некои работи. Ќе ви ги споделам сите линкови да ги гледате одново. И последното видео кое што го направивме со Дејан, веќе не фати полицискиот час и коронавирусот, затоа е снимано аматерски со неговиот собствен телефон. И е направено како насинхронизација на Чак Норис и видеото се вика на гевгелијскиот Чак и Чак го исплашите, затоа што Чак значи на гевгелијски дури. Така што дури и Чак Норис го исплашивме, кој што би требало да биде бесстрашен. Темата беше нормално COVID-19 и нашата затвореност, при нашата затвореност дома, со какви паники и дезинформации не преплавија медиумите во тој период. Искористивме некои од веќе постоечките наслови и видеото стигна до 572 споделувања во моментот кога сме го правеле пресекот и сме го испраќале извештајот, тоа е во месец јуни. Сега се тие прегледи многу повеќе. А видеото за 3 месеци има 263.000 прегледи, само тоа видео, кое што подоцна порасна, ова го збориме во моментот на пресекот кога сме го правеле скриншотот за да го доставиме извештајот. После целото тоа карантински момент, полициски час и лудило, успеавме со нашите драги средношколци, кои што беа во мал број, меѓутоа беа доста посветени и исполнителни, да го реализираме еден многу сладок дел за сите нас. Краток игран филм, кој што комплетно го изработија тие, со мала поддршка од нас како Центар Мултус во продукцијата и со поддршка на сценарист и режисер кој што ги изнајмевме од Фелата во наводници, професионалци, за целото тоа да изгледа убаво склопено, а и за самите деца учесници да научат многу повеќе во врска со изработувањето на филмот. Го крстевме вистината, го именувавме вистината за Бади. Бади е кучето што го гледате на плакатот. Бади е домашен миленик и не беше повредено животно, нито едно животно не беше повредено во снимањето на филмот. Бади беше еден многу интересен процес и на крајот излезе еден многу сладок продукт во кој што гледавме како преку медиумска манипулација и еднострано известување на медиумите се направи штета на малскиот миленик. Намерно ја одбравме оваа тема, бидејќи
делот со кучињата скитници и со бездомните животни е многу некако прекјутена тема во медиумите. Прилично многу активисти се борат за регулација на тие права, а не сакавме да представиме ниту една човекова судбина оштетена, за да не излезе дека бираме некакви страни. Затоа одбравме куче, некако не се биде безболно и на крајот излезе супер. Поставено видеото и неговиот трейлер на YouTube. И од нив ќе ви доставам линкче после во чатот, да ги гледате. На наше прилично фино изненадување имаше многу шерови и на филмот, и на трейлерот, поготово од организации кои што се грижат за заштита на животните и за борба против труење и за вдомување на уличните животни. Многу национални медиуми покрај нашите медиумски партнери, кои што верно известуваа за сите овие активности. Конкретно за филмот, многу национални медиуми, како Црно-бело, Фронтлайн и така натаму, се вклучија во известувањето за филмот, за неговиот трейлер и за премиерата, така што бевме пријатно изненадени и ни е многу драго дека филмот допрел до и на национално ниво. Ова се некои од бројките кои што ги... Само да го спуштам ова тука. Од некои од бројките кои што ги имаме како резултат во моментот на пресекот при испраќање на извештаите. Сега тие бројки се поголеми затоа што видеата на социјалните медиуми по нивната природа самите по себе нели растат. Вкупен број на аудио и видео материјали произведовме 13, со се 4-те видеа, филмот, трейлерот, преработката на содржините за радио и така натаму. Емитување и гостување на локални радио ТВ станици, со се емитувањата на содржините се околу, не околу, току точно 207. Барем тоа е конкретно за емитувањата на локалните и ТВ радио станиците. Овие се минималните бројки. Вкупен број на прегледи на социјалните медиуми, бидејќи целната група ни беше секој што има пристап до интернет од локалната средина, затоа користевме и локален комичар за да стигнеме до сите наши граѓани од сите возрасти. Вкупен број на прегледи на социјалните медиуми на сите, односно на четирите видеа, ау, не сум ја земала точната бројка, се извинувам, на четирите хумористични видеа кои што ги работевме за диверзија, се точно 339.800 во моментот на испраќање на извештајот, но тука ги нема тие некои десетина илјади кои што ги имаме од филмот, така што тоа е бројка плюс. Вкупен број на читања на онлайн медиумите на нашиот соработник drnka.mk и на националните медиуми кои што известуваат дополнително за филмот е 23.220. Сите оние медиуми кои што не успеавме да ги имаме како статистика, ги побаравме да ни кажат колку има кликање веста и ни доставија бројки, па така да овие бројки се земени во моментот на пребројување. И вкупен број на споделување на социјалните медиуми, мислам на стискање на копчето шер, од оно што можеме да го изброиме, се 1452, и тоа се однесува само на четирите хумористични видеа и на трейлерот и филмот за Бади. Прилично сме задоволни со шестцифрените бројки кои што ги гледаме и со бројот на четирицифрени споделувања, и тоа ни е од огромна радост. Се надеваме дека ќе успееме и понатаму да работиме во овој манир. Би сакала да ги поздравам и да им се заблагодарам на сите медиумски партнери кои што ги гледам дека се вклучени овде. Благодарам и што се вклучивте. И на драгите мои деца средношколци кои што гледам дека со голем ентузијазам беа вклучени во целото ова, се вклучени и тука. Поздрав, дечки! Како сайд ефект добар на целово ова, ние веќе приготвуваме втор средношколски филм во кој што процес сме во предпродукција, затоа што едноставно се заљубија во процесот на снимање филм. И се надевам дека и сите вие медиуми и институции кои што сте вклучени овде на овој Zoom, ќе ни го споделите и ќе ни учествувате во како публика во филмот кој што ќе го објавиме некаде пред нова година, ќе го доставиме до сите вас. Ви благодарам за вниманието. Ти благодарам, Лиле.
одлична презентација. А доколку не сте го гледале филмот «Вистината за Бади», на сите топови препорачувам да го гледате, затоа што навистина е прекрасен. Дали сакате нешто да продискутираме понатаму за проектот «Сите вистини и веста»? Може слободно да поставувате прашања. Аз во моментов го споделувам линкот од Бади на чатот. До сите. Јас би сакал, ако се слушаме. Да, поздрав до сите учесници на овој Zoom митинг, каде што нели ги се сумираат резултатите од реализацијата на овој проект. Со оглед дека бев директно или индиректно вклучен во последните два проекти на Sky Plus и на Multus од Гевгелија преку Сдруженијето Медија Инфонет и порталот РНКМК, една препорака до овие две здруженија, па и впрочем и до сите, овие видеа, секако дека ќе ги има како база и во онлайн просторот, и буквално и на Метаморфозис, и на Евротинк, и на сите здруженија, би ви предложил овие видеа да бидат понудени, еве и на Мултус, и овие како на Sky Plus, да бидат понудени по локалните медиуми и регионалните, но и во училиштата. Бидејќи таму имаме постојано часови каде што се работи за медиумската писменост, и не ке биде лошо да бидат понудени да се детектират тие професори кои што предаваат македонски јазик или пограѓански општество, каде што се обработуваат тие теми за медиумска писменост, како еден уште еден дополнителен начин, еве овие на Мултус да бидат понудени овде на средношколските центри во Струмица, или пак Sky Plus, како што рече и колешката Мицева, да бидат понудени на средното општинско училиште Гевгелија. Впрочем, може и пака да има и една соработка, но би сакал, бидејќи точно е дека се гледани, имитувани, но би сакал кога се спорува на часовите оние предметни, кога се обработуваат тие теми за медиумска писменост, и сакал и младите средношколци да ги видат или основци овие видеа, кои што сигурно од било која причина не успеале да ги видат. Само за крај, поздрав и до Метаморфозис и Евротинка, но сметам дефинитивно дека медиумската писменост треба да биде дел од образовниот систем. Тоа е како крајен заклучок од мене и навистина секоја чест, Лиле, за видеата кои што има со диверзија направено и посебно филмот кој што беше фантастичен. Фала, Ване, и јавна благодарност до тебе и за комуникација, за соработката со ДРНКМК. Беспрекорна соработка и беспрекорен рич, така што на сите ви препорачувам се што ќе работите понатака во Југоисточниот регион да соработувате со порталот ДРНКМК. Јас имам одлично искуство. Ако нема дополнителни прашања, би го мјутнала сега и својот микрофон. Јас немам дополнителни прашања. Има во чат од Вања напишано, само да пролам нагоре, за да можам да го прочитам. Вања вика, добар ден, колеги. Овде Вања од Сдруженијето Медија Плюс Штип. За жал, имам технички проблеми со аудиото, па ќе пишам тука. Може ли да споделите искуства околу видливоста на проектот Критинг воопшто? Прашувам, бидејќи објавуваме информации за настаните на другите грантисти и тие информации одеа и на нашата веб страница и во вестите на канал 77. За жал, не добивме
таков фидбек, иако на мејл праќавме содржини за достапни за објава. Исклучок од ова е порталот Дума, кој ги објавуваше содржините. Да додадам дека ова не е лично насочено кон ниту еден гратист, особено што со денешните представници не бевме во ист круг на грантови за стапени. Така да генерално да продискутираме околу видливоста на проектите, мова се однесува на сите и на Медија Плюс и регионален центар за застапување, Мултос исто така кој сака нека сподели. Медија Плюс, може? Се извинувам, кој беше прашањето, не слушнах моментално. Да споделите искуства околу видливоста на вашите проекти. Добрание, како да, нашите продукти редовно не ги презентиравме на нашиот, на нашите медиуми, на канал 77 и на ММС и на Медија Плюс. Меѓутоа, еве како што каже и Вања, во нашиот круг на грантистите ретко никој од нашите продукти и информации ги споделува. Ние се трудевме да бидеме еве коректни, постојано се што ќе ни пратеа и се што беше објавено објавувавме. Тоа го споделивме и во нашиот извештај, меѓутоа ретко еве. И тоа најчесто поради вака врска меѓу нас со Дума, со еве некои од другите медиуми, ретко и некој наш дописник што е вклучен на некој начин во проектот или на друг начин, меѓутоа од во тој круг што бевме ние вклучени грантисти, немаше никоја соработка за споделување на продуктите нашите, за другите не знам да кажам. Вања се обидува, меѓутоа не може да успее да се вклучи. Може би она таа подобро, бидејќи ја водеше токму таа активност во проектот, може би можеше подобро да ги каже тие нејзини искуства, меѓутоа тоа е тоа. За другите не можам да кажам. Јас мислам дека прашањето на Вања се однесуваше генерално за проектот на Критинг. Така, Вања, не конкретно за видливоста на секој проект, туку воопшто за целата... Ево, да, генерално. На големиот проект. Еве, можам да кажам јас конкретно за нас, за РЦС. Значи, ние ги користевме сите тие елементи, сите тие моменти и документи за видливост, кои што ги добивме уште на почетокот од реализацијата на проектот, со користење на хаштаг и тагови и така натаму. Меѓутоа тоа се однесуваше конкретно за нашите, нели, за нашите канали, за социјалните мрежи на нас и на нашите партнери. Меѓутоа генерално за видливоста на производите, ете за тие пет видеа кои што ги промовиравме, мислам дека тој дел беше конкретно опфатен, објаснето е се за големиот проект, за нашиот проект. Стојат сите логоа и на Критинг и на Метаморфозис и нашето и на партнерите. Е сега во однос на тие дополнително што ги споделува нашите содржини, не знам колку се внимавало баш на тоа. Меѓутоа е конкретно можам да кажам и многу внимававме на тоа. Не бе, зашо ми се дали може нешто? Јас да кажам нешто, бидејќи Вања чувствувам дека ја интересира начинот на кој што ние комунициравме со јавноста како проектен тим. Значи, Вања, ситуацијата беше следна.
Во рамките на метаморфозис, јас не знам кој има вклучен микрофон, слушам говор од некаде, од некој од учесниците и тоа амбиентален говор. Ајде добро, сега веќе во ред. Значи, ние во рамките на самата, во склоп на самата метаморфозис имаме два медиумски проекти. Едниот е МетаМК, а вториот е портал МК. Тоа се два информативни портали, кои што стално ги пренесува настаните врзани за критинг. Сервисот за проверка на факти, вистиномерот, и тоа се два медиумски проекта и страници, онлайн страници на Фондација Метаморфозис. Дополнително, нашите активности беа споделувани на социјалните медиуми преку Facebook, вклучително и внатре во други групи, Facebook групи, каде што нашите вработени соработници сме дел од тие групи. На неколку пати имаше гостувања на националните телевизии, тогашната 1 ТВ, во Алсат М телевизија. Се направи промоција на проектот преку мрежата за медиумска писменост, односно агенцијата за аудиовизуелни и медиумите кои што се членови таму. Исто така и таму го направивме, ги правевме промоциите и активно ги споделувавме активностите кои што ги работиме во рамки на проектот Критинг. Толку од мене за сега, доколку има дополнително прашање, очекувам на чат од Вања. За другите повелете и овде. Вања вика дека е окей. Јас предпоставувам дека Вања се секира зашто активностите кои што ги спроведувале Медија Плус и Канал 77 во соработка со Канал 77 не биле реобјавувани и следени од другите партнери медиумски, од другите во проектниот циклус. Тоа знаете и сами како оди таа PR соработка. Вања, на лични контакти не знам кому сте пратиле, па не ви објавил. Сега веќе е малку и постфестумски да се занимаваме со тоа, кога сме веќе на крај завршена и втората грантова шема, но треба да се има наум за во иднина дека тој тип соработка е необходна за успешност при спроведувањето на еден проект. Од мене повторно, толку се исклучувам. Благодарам, Вања. Благодарам, Виолета. Нешто за крај, ако сакате да продискутираме генерално за проектите, нешто да прашате меѓу себе, да споделите некој искуство? Па веќе сме го пробиле, ба ја ги терминам. Но не и се, ако има прашања, поведе. Добри сме. Бидејќи никој не се пријавува, јас сметам дека се е во ред. Сакам да ви се заблагодарам на сите што присуствувавте на оваа презентација. Посебно благодарам до Весна, Родне, Лилјана и Сузана за вашите одлични презентации. Мислам дека супер си ги представивте своите проекти, како и начинот на кој придонесовте во вашата заедница преку нив. Благодарам до Виолета и Филип, колегите од Метаморфозис. Се гледам утре во исто време со последната од овој циклус на презентации. Ви благодарам многу. Пријатно. Пријатно. Кој што не се не исклучира.
Тебе имаше те нешто аудио, не знам како ле таа мајка му става. Ева, ба не. А јас ништо не е